Министерот за правда Кренар Лога го ослободил од должност Лазар Нанев како член на Советот за координирање на технологија на информациите и комуникација во судските власти. По приемот и анализата на материјалите за седницата на судскиот совет, Лога констатирал дека доставените материјали содржат тешки претензии за загрозување на интегритетот на судиите и дека состојбата е загрижувачка за правната безбедност на граѓаните. Тој рече дека нема да дозволи во работните тела да бидат членови лица за кои има сериозни индиции за наштетување на интегритетот. Ја информирам јавноста дека со одлука за изменување на одлуката за формирање на Совет за ИКТ, која ја донесов денес, судија и председател на Основен суд Кавадарци е ослободен од должноста член на Советот за ИКТ, а со тоа и председател на овој Совет. Министерот Лога исто така информираше дека доставил допис со барање за отворање постапка за утврдување на одговорност и неодговорност на судијата Нанев. И покрај фактот што во доставените материјали се присутни сериозни наводи кои укажуваат на нарушен интегритет на судија, како и индиции за можни злоупотреби и евентуални влијанија, отсуствува постапувањето на судскиот совет. Министерството за правда покрај сите преземени обиди не успеа да дојде до сознание за било какви мерки кои судскиот совет ги има преземено со цел испитување на фактичната состојба и утврдување на одговорност врз основа на сите доставени писмени наводи и индиции за судија и председател на судот во Кавадарци. Лога упати апел до судскиот совет како независен орган да покрене постапка за утврдување одговорност на судијата во основниот суд во Кавадарци и побара во најку срок да се постапи за објавување на записникот, за да се донесат конкретни одлуки во рамки на законските надлежности.